десе сме главните градови Скопје, Битола, Гостивар, Тетово и другите градови од енормно аерозагадување, посебно најмногу ги погодува децата. Токму затоа решивме неколку граѓански организации да се обратиме до Комитетот за правата на детето во Женева, лично поединечно до секој, и оттаму поваравме мерки кои оваа влада ќе треба да ги испочитува доколку не ќе бидеме принудени да покренеме тужба. Се сретваме со адвокатот, расположен е бесплатно да не застапува, бара вештаци кои ќе докажат колку аерозагадувањето ги погодува децата во раниот детски развој. Сите ние имаме право на чист воздух. Тој е необходен за нашето здравје. Ние како ученици многу добро ја разбираме пораката дека сите дишеме ист воздух. И ова порака им ја упатуваме на сите надлежни институции и на граѓаните. Ние сме сериозно загрижени за последиците кои ги предизвикува загадениот воздух, а тоа се смртност и сериозни болести. Ние не смееме и не сакаме да ја прифатиме оваа состојба.